Возможни светови, прогласена за најдобра претстава од публиката во Приштина, под режија на Ивана Ангеловска. Оваа година во Приштина, Интернационалниот театар фестивал се одржува четврт пат по ред и од натпреварувачки карактер. Чест е за Народен театар Штип што е селектирана токму оваа претстава на овој реномиран меѓународен фестивал. Се радуваме, еве, со колегата Милорад Ангелов, имаме добра вест. Освоивме награда, Народен театар Штип освои награда за награда од публика на Интернационалниот фестивал во Приштина, кој што е меѓународен фестивал и е од големо значење за нас. Претставата Возможни светови во режија на Ивана Ангеловска и се радуваме конечно затоа што претставата заслужува да оди понатаму и на многу повеќе фестивали. Фестивалот во Приштина навистина имаше премногу голема конкуренција. Беше чест да се биде помеѓу театарски групи од Хрватска, од Бугарија, од Косово. Навистина ми беше чест и огромно задоволство што нашата екипа се претстави на најдобар начин и сето тоа беше наградено со награда од публиката, која што за нас е голема чест и задоволство. Остваривме одлична соработка и се надевам дека во иднина повторно ќе бидеме гости на тој прекрасен фестивал, на тој прекрасен колеч во Приштина. Претставата е работена со современ актерски пристап, суптилна филмска игра, базирана на емоции во реализам. Оваа претстава е изиграна десетина пати пред пандемијата со COVID-19 да ги затвори вратите на театарот. И секоја изведба беше со полна сала. Публиката ја прифати во целост и со големо внимание ја следи приказната. Пораката на оваа претстава е дека ние сме креатори на својата судбина. Секоја наша реакција или нереакција ги детерминира нашите животи.